или може да патуваат по постоечките. Изјавите на министерот за транспорт и врски Бочварски вчера во врска со новите патарини кои се очекуваа да се постават на автопатот Скопје Штип, крена голема прашина во јавноста. Од неговата изјава, доколку немате пари за патарини, возете повеќе постоечките регионални патишта. Револтираност се појави кај граѓаните, па се правеа разни споредби по социјалните мрежи, затоа колку невкусно звучеше ова. Бидејќи во време на пандемија немаат сите можност да си дозволат да патуваат со плаќање на вакви скапи цени за патарини. По биографијата на Бочварски, која веќе е позната, јасно е зошто тој не може да разбере дека граѓаните немаат пари за скапи патарини, истакнуваат од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН Ештип. Повеќе од јасно е зошто Благој Бочварски не може да разбере дека граѓаните немаат пари да ги платат скапите патарини, што планираат да ги постават на автопатот Штип Скопје. Неговата биографија не го потврдува тоа. Имено, додека истиот тој беше пратеник, патарините му ги плаќаа граѓаните. Додека беше градоначалник, повторно патарините беа на сметка на граѓаните. Па истата судбина во наводници го снајди и сега, додека е министер за транспорт и врски. Затоа за Бочварски е невозможно да разбере што значат 320 денари патарина до Скопје. Тој не знае како од свој собствен џеп, од свои собствени заработени пари, да издвоиш одредени средства на годишно ниво, за да ги завршиш своите обврски во Скопје. По вчерашната изјава ги слуштавме неговите ставови, кои се иронија на состојбата во која СДС ја донесе државата. И по таа логика, новиот автопат Штип Скопје е непотребен вишок, погоден само за богатите, а осиромашените граѓани или да си седат дома, или да се возат по некои алтернативни патишта. Елитата вчера, преку Министерот за транспорт и врски, по кој знае кој пат, ни докажа дека немаат капацитет за емпатија за собствениот народ. Дека таа треба да има само привилегии, а обичните граѓани се оставени на немилост во оваа држава. Новите патарини кои се предвидени за поставување на автопатот Штип Скопје ќе изнесуваат 160 денари во еден правец, или 4 пати поскапо од сега. Впрочем, една патарина е предвидена кај Преот од 50 денари и уште една кај Кадрифаково од 70 денари. Па ако до сега до Скопје се одело за 80 денари во два правци, сега ќе се оди за 320 денари.